Ноќеска околу 23 часот пред полноќ во Кочани се случувало вистинска драма, односно според неофицијални информации и разговори со граѓани, поранешен сопруг ја затекнал поранешната сопруга со друг маж, при што двајцата ги нападнал со нож и им нанел повеќе убодни рани. Настанот се случил во стемена куќа во близина на Монополските бавчи во Кочани. По нанесените убоди од нож, двајцата итно се однесени во клиничка болница во Штип, од каде што информираа дека повредениот е во загрижувачка здравствена состојба, жената со полесни телесни повреди. Во критична состојба со убодни рани по телото, на вратот, лицето и аксилата, значи на раката и градниот кош. Внесен е веднаш во сала итно, тоа имаше обилно крварење, направена е хируршка интервенција, пациентот постоперативно е во интензивно лекување кај нас, беше на вентилатор, сабајле го екстубиравме, значи го тргнавме од вентилатор, свесен, ориентиран, ама сѐ уште е во критична состојба и ќе биде задржан кај нас за уште некој ден. Таа е со, веројатно, лекарскиот тим оцени дека станува збор за малку полесни телесни повреди, така да сместена е на хирургија, кај неа немаше некоја хируршка интервенција, направени се сите испитувања, има само скршеница, на народен јазик клучна коска, и убодна рана исто и кај неа, која не правеше толку проблеми со крварење или да требаше хируршка интервенција. Исто и таа е стабилна, се наоѓа на хирургија. Граѓаните од Кочани коментираат дека во прашање љубовна драма која била директен повод за крвавата пресметка. Полицијата во текот на ноќта и денеска спроведува целосна истрага за расветлување на случајот.